Со обновата и реновирањето на Стришанската чешма пред 5 години, возобновени се и празничните собири. Традиција која од година во година собира се повеќе народ. Жителите на Стришанското мало и други кочанци се собраа на чествување на празникот Свети Архангел Михаил, заеднички да му одадат почит на ангелот кој е нивен заштитник. Кум годинава беше пратеникот во Собранието на Република Македонија Иван Иванов, кој минатата година сам се пријави да биде кум и со тоа да се зачува традицијата. Да го изразам своето задоволство што сум кум на оваа манифестација, веќе можеме слободно да кажеме традиционална и возобновена на еден начин, што се одвива овде во срцето на градот. Значи, традиционално се подготвува, бидејќи денеска е петок, значи постна трапеза, пченица, погача посна и вино се носи. Значи, кумот тоа го носи. Стришанската чешма дефинитивно останува символ на малото, кога некогаш тука произлегувале првите љубови, собирања и средби, кои за секогаш останале во сеќавањата на постарите жители. Се бираше и кумот за следната година. Јас се пријавив за до година да бидам кума, да ја продолжам традицијата која веќе неколку години се повторува и тече. Славата, многу убаво. Тука се собираме на некоја чешма, да речеме, еве чешмата, символично, нека ги носе лошите работи да донесува добри, нека како водата што тече, така и пожелуваме на луѓето убаво да се дружиме. Свештениците од Кочанскиот храм го благословија и кршија славскиот празничен кулач, а жителите на Стришанското мало подготвија богата постна трапеза. Си порачаа до година собирот да биде уште помасовен, а традицијата да продолжи.